Премиерот на Албанија Еди Рама го оцени усвојувањето на законот за употреба на јазиците во Република Македонија како голем настан кој што пред неколку години не можел ни да се замисли. За време на конференцијата на Младинскиот форум на неговата социјалистичка партија тој изјави дека за изгласувањето на овој закон заслужна е неговата влада која имала сериозен пристап кон односите со Македонија. Но се порпара пак дидош на парламентин е Македонис, калој ни лич. Qas nuk mund imagjinoj, deri vetëm pak kohën parë, unë po ju them, sot me krenari, që duhet jeni gjithë krenar, duhet jeni krenar gjithata, që e kanë votuar, e kanë mbështetur dhe e kanë besuar këtë parti, sepse pak këtë parti në udhëheqjen e vendit, nuk do të kishte sot gjuhë shqipe të zyrtarizuar me ligj në Maqedoni. Рама изрази надеж дека Албанија нема да биде сама во европското семејство, туку заедно со другите земји од Балканот, како што рече, каде што најмногу живеат албанци. Од друга страна, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов веќе трет ден молчи во врска со законот за јазиците. Единственото нешто што го потврди од кабинетот на председателот е тоа дека тој неговата одлука ќе ја соопшти во рамките на предвидениот рок. Председателот Иванов ќе ја соопшти неговата одлука во согласно со законски предвидениот рок. Од друга страна, политичкиот аналитичар Владимир Божиновски вели дека без оглед на тоа дали Иванов ќе го употреби неговото право на вето, може да е одолговлекувано, не може да го спречи спроведувањето на овој закон. Божиновски верува дека последниот збор треба да го каже Уставниот суд. Јас лично сметам дека поголемиот дел од тие луѓе воопшто не се согласуваат со законот, но знаете како кај нас, мислам, сепак собранието работи се уште исклучиво по инструкции на политичките партии. Она што може да се очекува е дека ќе се поднесат представки до Уставниот суд, единствен кој што може на некој начин да го спречи штетното влијание кој што ќе произлезе од законските одредби е Уставниот суд. Но ќе видиме, значи Уставниот суд понекогаш делува политички, за жал. Собранискиот спикер Тала Џафири рече дека без оглед на одлуката на Иванов, законот ќе се усвои во собранието. Доколку Иванов не го подпише законот во рок од 10 дена, по истекот на законскиот рок, законот треба повторно да биде вратен во собранието, во рок од 30 дена на трето читање, односно на повторно гласање без дебата. Воздржани нема, против нема.